НАТО ќе испрати нови воени бригади во Бугарија, Романија, Унгарија и Словачка за да спречи преливање на војната надвор од Украина. Одлуката која ќе се донесе утре на вонредниот самит на НАТО треба уште повеќе да го засили присуството на Алијансата во низиното источно крило. Најави генералниот секретар на Алијансата, каде веќе се распоредени 40.000 борбени трупи на НАТО. Дополнително, на европско тло во моментов има 100.000 американски војници, а 5 носачи на авиони на НАТО се распоредени на крајниот север и во Медитеранот. The first step is the deployment of 4 new NATO battlegroups in Bulgaria, Hungary, Romania and Slovakia. Along with our existing forces in the Baltic countries and Poland, this means that we will have 8 multinational NATO battlegroups all along the eastern flank. From the Baltic to the Black Sea. Столтенберг и денеска повтори дека НАТО на секој начин ќе ѝ помогне на Украина, но ти нема да дозволи војната да се прелее надвор од украинските граници и да стане конфликт меѓу НАТО и Русија. Изјавата на Столтенберг уследи само неколку час од како шефот на руската дипломатија Сергеј Лавров предупреди дека какво и да распоредување дури на мировни сили на НАТО во Украина ќе значи директен судир меѓу НАТО и Русија, предупредувајќи ја притоа директно Полска, која освен нова стратешка визија на алијансата поради руската агресија за Украина, заговара и испраќање на НАТО мировници во Украина. Вот польски наши колеги уже заявили, что вот сейчас будет саммит НАТО, надо направлять миротворцев туда. Они, я надеюсь, понимают, о чем они ведут речь. Это будет то самое столкновение прямое российских и натовских вооруженных сил, которого все не то што хотели избежать, а говорили, што никогда его не должно состояться в принципе. Против испраќање на НАТО војници во каква и да е форма во Украина се противи и Германија, чиј канцелар Олаф Шолц уште еднаш повтори дека неговата земја се противи на затворање на украинското небо. Шолц притоа е со став дека НАТО нема да влезе во војната во Украина, велејќи дека е тоа заеднички став на сите европски земји и на САД. Од генералниот секретар на НАТО пак денеска стигна предупредување до Русија дека употребата на нуклеарно оружје фундаментално ќе смени природата на војната во Украина и дека Русија мора да свати дека нема да победи во нуклеарна војна, посочувајќи дека незината нуклеарна реторика е контрапродуктивна.